Парламентите се оној темел врз кој се гради и се развива демократско општество, во кое човековите прави и слободи се врвниот принцип. Парламентите со својата законодавна и надзорна функција се темелот врз кој се гради и се развива демократска држава со функционални институции, во кои има владење на правото. Во овие 27 години на парламентарна демократија кај нас направени се квалитативни чекори со кои собранието на Република Македонија со тој државата станува дел од современиот демократски свет. Доказ за ова и последниот извештај на Европската комисија во кој безусловно се предлага добивање на датум за почнување на преговорите за членство во Европската унија. Законодавците не треба да бидат модел за таквото раководство, за промовирање на отворена дискусија. И она е она што ги инспирира граѓаните да инсистират на влада која што е поотворена, поинклузивна и поотчетна. Премногу често, мислам кога зборуваме за прашањето на отвореноста и отчеността или немањето отчетност, прашањето со владењето на правото, често, премногу често гледаме граѓаните кога нешто не функционира, криваат раменици и викаат тоа е така. И тоа е она што сакате да го избегнете.